Димитра Остров. Господин Димитра, само няколко въпроса. Ще имате ли среща днес с гръцкия си колега, господин Кутиас? Вчера имахме неформална вечера, мегутоа не сами, со по-голема друштво. А денес е по-формална, ке имаме сесија, јас имам со неколку други министри, со Федерика, мегутоа немаме договорено баш и со Никос. А кога очаквате да ви предаде продолжението си за преговори? Па во наредни денови, така ни е договорот. Нема прецизно. Мислам премиер... дека уште работат на тоа. Идем на еден средба, нема да имате во текот на денешниот ден. Со Кутиас? Најверојатно не. Многу често се гледаме. Премиерот Заев каза, че 3 од 7 въпроса вече са решени. Кои са тези 3 въпроса по спора за името? Задачата на премиерот е да води, да го осветлува патот, да биде лидер. А нашата задача е да го сработиме тоа. Не би можел баш многу во конкретни детали, меѓутоа пораката е дека процесот оди напред, тоа сакаше да каже. Господин Димитров, вчера немаше заеднички став околу она агенда за проширување во рамките на стратегијата која што беше објавена. Како го коментирате тоа? Па, вчера министрите зборуваа за Балканот без представниците на Балканот. Денес имаме прилика и подиректно за тоа да разговараме. Мислам дека датумот е главната разлика. Поскептичните земји членки не сакаат да се врзуваат за датум. Ние, од друга страна, сме цврсто решени да го искористиме овој прозорец. Балканот... Европа не може да биде стабилна без Балканот, како што покажа мигрантската криза. Ние сме веќе дел од Европската безбедностна заедница и баш околу тие теми денес како разговарам. Очаквате ли да получите дата за преговори по време на българското председателство? Тоа би бил голем повод за заедничка прослава. Да правиме се што можеме во јуни да има политичка одлука и правиме се што можеме и Грција да ја убедиме да биде дел од тој консензус за Македонија во јуни. Тоа ќе биде добра работа за Македонија, за Бугарија, за сите наши соседи, за Балканот, но и за Европа. Благодарам. Благодарам.